Николай Шаубова кажа, за поздрав е вклучување на јавноста. Уште во детал, пред да се дадат деталните геолошки истражувања, затоа што верувајте, деталните геолошки истражувања се најголемата хазардна инвестиција за еден инвеститор. Едно истражување може да чинат меѓу 2 и 30 или 50 милиони евра и никогаш никој не знае дали ќе успее да го потврди рудното тело. Не се, не само тоа. Тоа рудно тело треба да биде техноекономски исплатливо за да се излече и да се постават сите постулати пред да се добие дозвола за експлоатација дека ќе биде заштита на животната средина. Единствен и реверзибилен процес, го поздравувам тоа што го приметивте и во студијата, единствен и реверзибилен процес е промена на конфигурацијата, на морфологијата на теренот. Сета друго е реверзибилно.